Владата на вчерашната седница донесе одлука за прераспределба на 2 милиарди и 450 милиони денари буџетски средства, соопшти министерот за финансии Зоран Ставрески. Се префрлаат милиарда и 400 милиони денари во Фондот за пензиско инвалидско осигурување на Република Македонија. 250 милиони денари се зголемуваат средствата, односно трансферот од буџет што оди за Фондот за здравствено осигурување. 450 милиони денари се наменети за социјалните надоместоци и во делот на развојниот дел на буџетот се обезбедуваат повеќе средства за реализација на технолошките индустриски развојни зони. Овие средства ќе бидат земени од сите буџетски корисници кои имале помала реализација на своите проекти. Со ова, според Ставрески, буџетот ќе остане во рамки на планираните проекции, бидејќи буџетските приходи се според планираното, а со тоа и буџетскиот дефицит ќе остане на првобитното ниво од 2,5%. Одлуката на владата денес ќе биде доставена до собранието.